Годишна даночна пријава треба да поднесе секој граѓанин на Република Македонија најдоцна до 15 март 2017 година, доколку во изминатата 2016 освен плата или пензија или приход од земјоделска самостојна дејност, остварили дополнителни приходи од кирии, издавање на имот, закуп или подзакуп, авторски права, индустријска сопственост, исплатена дивиденда, капитална добивка од продажба на учество во капитал и недвижен имот, поединечна добивка од општи игри на среќа, и тоа лотарски игри на среќа, електронски игри на среќа, наградни игри и интерактивни игри на среќа во износ поголем од 5000 денари, игри на среќа преку специјализирани странски интернет страници, интернет, и тоа е-трговија, услуги извршени преку специјализирани страници, како на пример freelancer.com, Upwork и други, поставување на реклами на собствени интернет страници, прогнози или дојави на типови за спортски надпревари. Исто така годишна даночна пријава треба да поднесе и секој граѓанин кој остварил дополнителен приход од лични примања од странство за активности поврзани со работењето во Република Македонија, доколку работно е ангажиран во амбасада, мисија на меѓународна организација или други дополнителни приходи надвор од редовната плата или пензија, наведуваат од УЈП. Оттаму исто така информираат дека секој треба да побара збирна пресметка од работодавачот кој ги исплаќал приходите во 2016 година, нагласувајќи дека збирните пресметки се неопходни за да може точно и навремено да се пријават приходите во годишната даночна пријава. Работодавачот, односно исплатувачот на приходот кој ви исплатил приход во изминатата година, има законска обврска најдоцна до 25 јануари 2017 година да ви издаде збирна пресметка во која ќе бидат искажани вкупните износи на исплатени приходи. Платениот персонален данок ги придонеси во 2016 година. Фондот за пензиско инвалидско осигурување издава податоци за исплатите, односно збирна пресметка на годишната бруто пензија, социјални придонеси и персонален данок. Фондот за здравствено осигурување пак издава податоци за исплатите, односно збирна пресметка на годишното породилно боледување. Социјални придонеси и персонален данок истакнуваат од управата за јавни приходи. УЈП напоменува, во случај да ја поднесувате вашата пријава преку пошта, поднесете еден примерок, а доколку поднесувањето решите да го извршите на шалтерите во УЈП, поднесете 2 примерока.